Фудбалските шампиони на Југославија за надпреварувачката 86-87 година, Скопски Вардар и Белградски Партизан, за момент само да се сетиме на она што беше и никогаш да не се повтори, денеска во Скопје, особено во второто полувреме, прикажаа квалитетен фудбал, па на некој начин најавија дека подготвени ќе ја пречекаат европската фудбалска есен. Вардар во купот на европските шампиони, а Партизан во купот на УЕФА. Вардар заслужено победи со 2-1, затоа што во своите редови имаше двајца изворедни поединци. Голгетерот, што е способен да ги достигне Сантачовите 218 голови, Дарко Панчев, и голманот Момчило Грошев, кој новој меч на неколку пати интервенираше во стилот на некогашниот миленик на скопските љубители на фудбалот Драган Мутибарич. Од првото полувреме ги издвојуваме шансите на Панчев во 70-та ја видовте, евеа шансата на Бајович во 37-та минута и повторно на Панчев во 38-та минута, кога голманите Грошев и Ѓуканович навистина имаа многу среќа. Во 41-та минута Вардар неочекувано дојде во водство од 1-0. Високо нафрлена топка од Канатларовски, сгрешија Ѓуканович и Ѓорѓевиќ, а на Дарко Панчев не му беше тешко да ја затресе брежата на Партизан. 1-0 за Вардар. Шутот на Драган Канатларовски на самиот почеток на второто полувреме најави интересни неизвестни вторич 35 минути. Добро шутираше, но не е доволно прецизно Лучичевиќ од слободен удар, а во 57-та минута Станојковиќ побрас од Лучичевиќ. Во следната акција, водство на Вардар од 2-0. Симовски, Канатларовски и Дарко Панчевиќ го зголемува водството на Вардар од 2-0. Ова е водство за домакино да прослави својата долгоочекувана 13-та победа во праволигашките мечеви со белградските Црнобели. 71-ва минута, слободен удар по левата страна, видовте се што се случуваше во казнениот простор на Вардар, на крајот Најдовски играше со рака и судијата Јозо Мандич, без размислување покажа на болата точка, Александар Ѓорѓевиќ пенално не успеа да го претвори во гол. 5 минути подоцна, току што влезениот Радановиќ му овозможи шанса на Грошев за нови аплаузи, а во 78-та минута акција Катанец Пантич во кри изворено се ослободи од Најдовски и ја затресе мрежата на Грошев. Вардар Партизан, 2-1. Гол надеж за може би поделба на бодовите, но Момчило Грошев не дозволи и повтор пат да се тресе мрежата на Вардар. И последните минути помина во неговите сигурни одбрани. Вардар денеска заслужено ги освои бодовите. Партизан во второто полувреме покажа дека во следните кола може да очекува и подобри резултати, а судијата Јозо Мандич во оваа пред се фери спортска игра на минатогодишните претенденти за шампионската титула